Сајбер заканите за безбедноста на Алијансата стануваат се почести, комплексни, па дури и деструктивни. НАТО Алијансата и неговите сојузници се подпираат на силна и издржлива сајбер одбрана за исполнување на основните задачи на Алијансата за колективна одбрана, управување со кризи и кооперативна безбедност. Алијансата, како и нашата држава, треба да биде дел и подготвена да ги брани своите мрежи и операции против растечката софистицираност на сајбер заканите, а и нападите кои ни се случуваат. Со цел да се даде еден максимум во придонесот на колективната одбрана, неминовно е поголемо вклучување на жените во оваа сфера. Со денешниот вебинар, преку презентациите и дискусиите, ќе се обидеме да ја прикажеме важноста, предизвиците и улогата на жените во сајбер со цел да ги намалиме родовите родовите стереотипи, како и да слушнеме повеќе за потреба во делот на образование и вклученост на жените во оваа сфера. Би сакала ова презентација моја да ја завршам со една порака од специјалната представничка на НАТО за жени, мир и безбедност, господјата Клер Хатчинсон, која вели: Идите цели на НАТО во жени, мир и безбедност мора одржливо да го интегрираат родот во сите овие области, но и во оние што можеби претходно и не сме ги разгледували. Мерката за успех на сите овие напори зависи од нивото на интеграција, но и од признавањето дека оваа работа е императив. Интеграцијата на полот не е гошно задоволство, тоа е обврска. Полно работно време кое бара колективна енергија. Жените во сајбер безбедноста или генерално жените во безбедноста, мислам дека веќе подолго време ја срушивме онаа бариера дека жените не може да учествуваат во безбедноста на државата, без оглед дали зборуваме за онаа конзервативна безбедност или за сајбер безбедноста. Јас, еве, како жена сум член на двете надзорни комисии кои се занимаваат со надзор над работењето на разузнавачките служби, меѓутоа и она посензитивната за македонски условија, тоа е комисијата за надзор над следењето на мерките мерките за следење, така што мислам дека веќе просторот каде што ние можеме да действуваме и тоа како ни се зголемува и ни се дава можност да бидеме активни чинители, односно да допринесеме за она што се нарекува безбедност и генерална безбедност, меѓутоа и сајбер безбедност. Како нашето однесување може да придонесе за сајбер безбедноста. И сега тука зборувам наше однесување како индивидуи, како граѓани. Живееме во време во кое што ни глобално не е нималку лесно, ниту едноставно. Модерните и развиените земји, а секако и оние кои се во развој, нели, се соочуваат со неколку клучни предизвици. Тоа се раст и развојот на економијата, меѓутоа подеднакво и почитувањето на правата, на човековите слободи и права, заштитата на граѓаните и се разбира, она што последно скоро година дена сите сме преокупирани, тоа е борбата со светската пандемија од COVID-19. И сето ова што го набројав се случува несвесно можеби за нас, меѓутоа се случува на интернет просторот или сајбер светот во кој ние живееме. И тука се поставува прашањето каква е нашата безбедност во тој свет кој што го живееме, а е нели паралелен со овој нашиот физички свет. Сајбер просторот кој сите ние го користиме поседува информации кои што се важни за сите нас. Без оглед дали е тоа нашиот мейл акаунт, дали е профилот на некој од социјалните мрежи или пак некој од алатките кои ги користиме најчесто за ние велиме безбедна комуникација, но колку е тоа безбедно е прашање. Сето тоа се податоци за нас. И сега од нас самите, од нашата, јас би ја нарекла сајбер култура или сајбер хигиена, зависи дали тие податоци ќе останат таму каде што им е местото и каде што ние сме ги ставиле свесно или пак ќе бидат злоупотребени.
Па го гледате од аспект на граѓанин, велите па супер, полесно живееме, поедноставно живееме, имаме повеќе време за себе и така натаму. Но од оно што е темата, сајбер безбедноста, ова сето е потенцијална опасност. И сега можеби не е толку потенцијална опасност како индивидуи за секој од нас, ама сите ние имаме некоја позадина, некаде работиме во некоја институција или организација која нели се занимава со различна тематика. Може би директно не сме ние таргетот, но потенцијално преку нас, ако немаме сајбер култура или сајбер хигиена, ние ја загрозуваме институцијата, организацијата, компанијата во која што работиме. Затоа сметам дека сајбер хигиената или како што јас си ја нареков сајбер културата е многу важен сегмент за наша лична заштита, но и за институционална заштита. Сајбер хигиената практично е почеток на секоја стратегија, не само стратегија како документ, туку и на секоја стратегија оперативно на државата за заштита, и тоа е всушност зидот кој не штити од сајбер напади. Токму затоа, значи, мораме да работиме на подигање на свеста за тоа што е сајбер хигиена, што е сајбер култура и на крајот на криштата за подигање на свеста за тоа колку е важно секој еден уред што ние го користиме и сето она што го правиме, колку е важно за гарантирање на безбедноста лична, но и на државата. Колку сме подисциплинирани, толку сме потешки за таргетирање и секако за спроведување на тие сајбер напади. Порано, опасноста беше да врз интегритетот на податоците и нивното постоење, кај што се случуваа масовни ситуации во кои што огромни количини на податоци беа уништувани од така наречените сајбер натрапници, денеска се случува нешто друго. А тоа е континуирано следење, пробивање на сите заштитни мерки и континуирано следење на податоците, на нивните промени и обид да суптилно се интервенира кај поседувачот на тие податоци. Податоците, кои што ние самите ги откриваме, морам да споменам дека личните податоци се само една капка во тоа море на податоци. Тоа е баш во контекст на она и што претходно го кажав, кај што податоци кои што навидум не откриваат ништо за нас, всушност кажуваат многу. Сајбер опасност, сајбер криминалот стануваат се поопасни и користат се по-силни механизми за да дојдат до она што им е потребно. Пред се, тука е и вештачката интелигенција. Македонија во 1996 година, кога беше формирана Марнет мрежата, беше меѓу првите 3 земји, заедно со Словенија и Чешка, во однос на инвестирањето во интернет технологиите. Практично тогаш имавме најдобро развиена мрежа и најдобри услови за прогрес. Понатаму, стратешките определби на нашата земја беше да се изгради научно-истражувачка мрежа со гигабитни брзини на целата територија, која што ќе можеше да ги опфати и училиштата. Доколку тоа се изведеше, можам да кажам дека сега онлайн образованието ќе имаше подобра инфраструктура која што ќе гарантираше и подобра безбедност на комуникациите и подобар квалитет секако. Сајбер безбедноста мора да се свати како хоризонтална вештина и да се инкорпорира во наставните планови и содржини. Нашата земја е членка на Европската образовна програма Erasmus+ и секако се надевам на нејзината следбеничка, која што ќе биде имплементирана од 2021 до 2027 година. И во рамките на истата постојат неколку иницијативи
кои што се менаџирани од неколку тела на европско ниво, на централно, а кои што се однесуваат на примената на информатичката технологија во образованието и сајбер безбедност. Информации всушност битни за нас. Ние како секоја поединка, како невладина, како институција мораме да дефинираме кои информации ни се битни и кои ние едноставно сакаме да ги зачуваме. Посебно сега со состојбата на COVID е интересно што ние сите повеќето се јавуваме од својот дом. Што значи автоматски ние стануваме, нашиот дом го даваме на една социјална мрежа или на интернет, го пуштаме во оптек нашите домашни адреси, се јавуваме од домашната атмосфера. Често пати на Zoom на конференциите или може да се појават нашите деца на камера да видат што се случува, каде сме, значи буквално нашиот компјутер сега кој што ние се јавуваме е нашата најбезбедна, најбитна работа. Ние мораме да го заштитиме и компјутерот и телефонот бидејќи веќе го правиме достапен до сите. Личните информации. Кога сме кај невладините организации кои што водиме дата база на жртви, на корисници на некоја одредена наша услуга која што ние ја пружаме, каде ги чуваме ние тие податоци од нашите, од жртвите, од корисниците, како ние го штитиме компјутерот кој што во моментот е нашата цела една канцеларија, колку е тој самиот заштитен. Нашите календари, мејлови, да се многу битни информации, секој од нас треба да размисли колку тие информации се битни за нас. Дали ние ги имаме посебни политики на безбедност, дали како невладина организација сме развиле посебна некоја дата база на политика на безбедност. Еден од начините како се заштитиме е да дозволиме апдейт, додатоци. Често пати кога работиме и компјутерот ќе не напомне дека мораме да направиме апдейт, ние знаеме да го постпоун, да го префрлиме за понатаму бидејќи работиме некои битни работи. Но за да го држиме нашиот компјутер безбеден од против вируси, злонамерни софтвери и други безбедносни ризици кои што се појавуваат на интернет, мораме постојано нашите компјутери, на нашите телефони да вршиме постојан апдейт. Значи мора, она што е препорачливо е да имате за секој профил посебен пасворд, но многу е усари всушност битно да кои ви се најбитни, да се враќаме на почетокот, тие што ви се најбитни податоци да имат по специфичен пасворд и немојте да праќате мејлови со пасвордот, ова е мојот нов пасворд, за да го запамтиме бидејќи не можеме да го запомниме па го праќаме преку социјалните мрежи, значи мораме да го чуваме. Најдобра практика каков пасворд да имаме дека биде тоа реален збор. Оно што го покажувале бројни истражувања дека 81% од нападите на хакерите е затоа што тие влегуваат во пасвордите кои што се слаби и ги откриваат пасвордите. Оно што стручњаците го препорачуваат, најинтересно е да користиме пасворд некои анархизми и некои зборови што се карактеристични за нашиот јазик. Бидејќи хакерските напади најчесто доаѓаат од други земји, не од нашата земја, каде што ние живееме. Па така некој класичен македонски, албански, босански збор кој што не би го разбрале, некоја народна песна. Тоа да кажува дека се најинтересните начини како да се заштитиме нашиот пасворд. Е многу битен да имаме бекап девајс, безбедност. Значи да ги зачуваме своите податоци. Она што може да се случи е да нашите податоци, нашиот компјутер биде исчезнат, украден или нешто да му се случи. Затоа е многу битно да имаме или надворешен бекап систем, значи некој диск кој што би се уклучил. Она што би го препорака е до невладините кои што користат сензитивни информации, најчесто тие да ги користат, да ги споделуваат на компјутер кој што нема да биде побрзан. Многу честа појава во денешно време е да вие како единка да се изврши еден одреден вид насилство врз вас, а тоа е да бидете мета на посебно вие да бидете уловени од хакерски напад. Што значи тоа? Дека ако вие бидете напад на фишинг, тоа значи дека вашата мрежа ќе биде заклучен, вашиот акаунт, значи профилот ќе ви биде или заклучен, или ќе ви биде суспендиран, или ќе ви биде оневозможен. Нема да може да влезете. Она што исто така мора да тоа е битно да ги правиме тие апдейт. На невладиниот сектор некои интерни истражувања што покажале
дека во невладиниот сектор, ако вие вашиот личен или професионален мејл поврзан со вашата Facebook акаунт, значи со Facebook профилот, вие ќе добиете фишинг мејл каде што сте поканети на конференција која што е поврзана со вашиот интерес на работење. Значи, вие ако работите родово базирано насилство, ќе добиете мејл, ако сте мета на фишинг, вие како поединка, дека треба да дојдете на некоја конференција со реално време, реално место, се е реално и ви велат пратете го вашиот пасош или матичен број или банкарска сметка да ја продолжиме процедурата, за да можеме да ги почнеме процедурите за виза, ако е конференција во Америка или некоја друга држава каде не бараат. Че многу е честа појава фишингот кај невладините активисти, посебно ако мејлот не е поврзан со Facebook или со некоја друга социјална мрежа, каде што може натрапникот да знае кој е нашиот интерес. Документ, меѓутоа сакам да споменам дека Националната стратегија за сајбер безбедност, која што е донесена 2018 година, нели е со предвиден период за важење на мерките до 2022 година. Меѓутоа, она што би сакала да го потенцирам, а тоа е дека во оваа национална стратегија имаме одредена констатација која што се однесува на потребата за експерти во сајбер безбедноста. И тоа не е само општо за потреба, туку зголемена потреба за експерти во оваа област. Постојат одредени институции кои што треба да се ангажираат во делот на едукацијата и образовните институции од јавниот и приватниот сектор секако дека тука се присутни во таа сфера и дека на различни начини ги представуваат корисниците на сајбер просторот и субјектите кои што се должни да ги применуваат овие мерки. Значи, стратегијата, националната стратегија ги предвидува сите овие високообразовни институции и останати институции кои што треба да се вклучат во делот на едукацијата. Исто така се потенцира дека е потребно да се градат соодветни кадри, меѓутоа тука се битни да се споменат две намени. Прво е градењето на соодветни кадри кои што преку развој и имплементација на програмите и обуките ќе можат да се вклучат во сајбер безбедноста од една страна, меѓутоа исто така и како нудење на одредена експертиза во областа на сајбер безбедноста. Сега малку по-конкретно за нашите универзитети и за студиските програми, а особено за вклучувањето на жените во процесите на едукација. Би сакала само да напоменам претходно дека за да се направи целосна анализа на сите студиски програми, веројатно ќе треба некој посебно истражување. Заради тоа јас ги земав само клучните како кейс стади случаи факултети кои што доминантно се во сферата на едукацијата на IT технологијата. И првиот пример е на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, каде што на факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство имаме една посебна програма, а тоа се додипломските студии по интернет, мрежи и безбедност. Како што можете да видите од слайдот, имаме повеќе студиски програми, односно предмети, кои што се однесуваат на оваа проблематика. Меѓутоа, кога направивме една анализа на предметите кои што се покриени од страна на наставниот кадар на оваа високообразовна институција, констатиравме дека на овие 8 предмети се вклучени 5 професорки кои што ги држат предавањата и можеме да кажеме дека ова е еден од подобрите примери каде што навистина можеме да забележиме учество на жените како предавачи во оваа сфера, што значи дека на овој факултет сајбер безбедност е застапена со адекватно учество на самата тема, но и на жените кои што се предавачи. Во делот на Свети Климент Охридски Битола, како универзитет на Факултетот за информатички и комуникацијски технологии, исто така направив една анализа, каде што можевме да согледаме дека на првиот и на вториот циклус студии постојат предмети од оваа област кои што се однесуваат значи директно на сајбер безбедноста, меѓутоа констатацијата е дека за жал на оваа институција немаме директно вклучување на жените професорки во оваа едукација, туку сите предметни содржини од оваа област се покриени од колегите професори, значи тие се вклучуваат на некои други студиски предмети, меѓутоа во областа на сајбер безбедноста за жал немаме ниту еден учесник, односно учесничка. На истиот универзитет, на мојот матичен факултет за безбедност во Скопје, можеме да се пофалиме навистина дека од самото формирање на студиските програми и нивната акредитација
имаме неколку предмети кои што се однесуваат директно на сајбер безбедноста, како што се предметите компјутерска безбедност, сајбер криминал и форензика на компјутерски криминал, навистина извонредни тематски содржини кои што ги разработуваат темите на сајбер безбедноста. Морам да потенцирам тука дека имаме исто така меморандум за соработка со Министерството за внатрешни работи, каде што во голем број наврати експерти, началници, инспектори од оваа област гостуваат на нашите предавања и го даваат својот придонес за едукација на студентите. Во еден позитивен пример, исто така во контекст на НАТО SPSS програмата, каде што минатата година во ноември во Охрид е одржана една обука за сајбер безбедноста. Организациониот комитет беше составен од 4 кои што се од оваа област, од кои што 3 беа професорки од Македонија, Хрватска и Босна и Херцеговина, значи имавме добра застапеност на тој кадар од страна на родовото застапување. Меѓутоа, за жал во панелистите, таму каде што експертите треба да го дадат својот фокус и значењето на оваа програма, фактички имавме од 15 панелисти само 3 жени кои што беа презентери на оваа област, од нивното потесно поле на работа и истражување. Што се однесува на Националниот центар за одговор на компјутерски инциденти, тоа исто така едно нормално национално тело кое што постои во Република Северна Македонија. Тоа се наоѓа во состав на Агенцијата за електронски комуникации и како што можете да прочитате од слайдот, оваа листа на членови на ова тело не е јавно достапна. Јас се обидов за потребите на овој вебинар да добијам информација за членството на жените во овој центар, меѓутоа не ми беше даден повратен одговор на мејл кој што го упатив до раководителот на овој центар, што значи дека не можам да излезам за жал со податоци колку во ова национално тело, повторувам, имаме жени кои што се присутни како експерти од оваа област. Тоа е дека во образовниот процес, се мисли на студирање на факултетите, се разбира тоа е резултат на демографската политика на нашата држава, имаме поголем број на жени од мажи. Во едукацијата, особено во делот на високо образование, можеме да заклучиме дека жените се застапени, меѓутоа дека не се застапени во адекватен број, дека тоа би можело да биде поголема бројка на застапеност, и дека во процесот на одлучување имаме мала стапка на застапеност на жените. Тоа би значило дека во нареден период би требало да се работи на тој случај. Само би сакала да го искажам мојот став дека јас сум за застапување по експертиза, значи тука бидејќи навистина сензитивна сфера, дали да би оделена клуч за работување, дали треба да отвориме проценти, според мене имаме жени кои што се експерти во својата област, само треба да им се даде можност да бидат дел од одредени структури. Она што сакам да го потенцирам, тоа е дека треба да се зголеми бројот на жените, особено во процесот на донесување на одлуки, пак ќе кажеме преку одреден мерит систем, а не преку одредени клучеви, застапеност. Тоа е моето лично мислење дека на таков начин имаме доволен број на едуциран кадар, експерти кои што би можеле да се вклучат во дадените процеси на сајбер безбедноста. Вториот предлог е јакнење на капацитетите на институциите и зголемување на бројот на жени, особено во сферата на сајбер безбедноста, значи точно да се земе како процент во таа сфера. Тука не би сакала да потенцирам, меѓутоа во министерствата, особено во Министерството за внатрешни работи, имаме жени на одредени раководни места, кои што се раководители на одреден инспекторат или лабораторија, што е добро и е за почит, меѓутоа треба да се работи на натамошно зголемување на оваа бројка. И на крај програми за потекнување и менторирање на жените во оваа област. Дозволете ми само кратко да објаснам дека од повеќето обуки кои што ги имаме реализирано со жени припаднички на безбедносен сектор, тука се мисли и на приватниот сектор и на државните безбедносни органи и институции, Обштата констатација која што мене ме изненадува е дека жените не се доволно мотивирани да се пријавуваат за работни места и позиции кои што се од повисок ранг, началнички, командири, повисок ниво на раководење, жени кои што се на места кои што нудат донесување на одлуки и слично. Според мене од тука би требало да се донесат и одредени програми за потикнување на жените, зголемување на нивната самодоверба, верување во нивните капацитети, до обучување доколку е потребно и исто така, како втор дел од оваа програма, менторирање на жени во оваа област. Значи, ако веќе имаме менторирање на жени во одредени области во безбедносните служби, што навистина функционира како добра практика, зошто да не воведеме еден систем во сферата на сајбер безбедноста да се менторираат жени кои што би можеле и поактивно и во поголем број да се вклучат во оваа
сфера. Вклучување на институциите во градење на сајбер хигиената и сајбер безбедноста, и не само на институционално ниво, ами која е улогата на невладиниот сектор и високото образование, воопшто образованието, во градење на капацитети, кадри, но и во улога на едукатори и во улога на градење на ресурси како капацитет за да се справиме и стратешки како држава во однос на сајбер безбедноста и воспоставување една сајбер хигиена воопшто за сите нас. Неопходно е, особено со се што се случува, и процесот на дигитализација не оди сам по себе, но и не оди по родови стереотипи кои што не сакаме да ги постигнеме, меѓутоа мораме да ги потенцираме за да им дадеме шанса и еднаква шанса на сите кои што се експерти во својата област. Покажавме и докажавме дека не сме, да речем, единствени во оваа насока и дека не се залагаме за единствено вклучување по клуч да се вклучат жените во сајбер безбедноста, со тоа што имавме бекап маж кој што ни одговори на предизвикот да го замениме во случај кога ни откажа во последен момент, и само во случај на експертиза и градење на капацитети кои што можат да ја зајакнат безбедноста, веруваме во целта на која што треба да се постигне како држава членка на НАТО.